Почитувани, добар ден. Почнуваме со црвена линија. Денеска зборуваме за тивката опасно што секојдневно го загрозува здравјето на милиони луѓе. Тоа е пушењето. Светскиот ден за борба против пушењето е утре, 31 мај, а оваа година се одбележува под мотото "Сјајни производи, темни намери". Разоткривање на привлечноста. Кампањата е насочена кон разоткривање на манипулативните тактики со кои тутунската индустрија ги прави своите производи привлечни, особено за младите и децата. Пушењето носи сериозни здравствени ризици, но не само за пушачите. Тоа важи и за сите што живеат со нов и се изложени на така наречено пасивно пушење. Зошто и како да кажеме не на тутунот? Затоа што пушењето тивко убива не само пушачите, туку и нивните најблиски, децата, родителите, партнерите, пријателите. Зошто е важно да се каже не на тутунот? Како да ги заштитиме децата од пасивно пушење? Да ја земеме пример Шведска, која има најниска стапка на пушење во Европската Унија, 5% од возрастните, и тежне кон бездимно општество. Фокусот е ставен повеќе на намалување на употребата на цигари, отколку на забраните. Еве ги забраните во Шведска, кои се за разлика од кај нас и се почитуваат. Забрана за пушење во затворени јавни простории, ограничување на отворени јавни места, забрана на плажи и игралишта, во автомобили во кои се превезуваат деца, кои важат и за електричните цигари. Можеме ли ние да станеме општество без цигари? Зошто кај нас не се почитува законот за пушење? Секако ќе ви поставиме и прашање плюс, кое што можете да го одговорите доколку не следите на Инстаграм. Значи, заследете не во овој момент. Профилот е секако црвена линија, но и профилот на Тилма телевизија, каде што редовно на Инстаграм стори, паралелно и на двата профила ја објавуваме анкетата. Денес прашуваме: дали пушењето во присуство на деца треба да се казнува? Еве како изгледаме на Инстаграм стори, значи заследете не. И дадете одговор со тоа што ќе кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор. Дали е тоа да или не? Ќе ги сумираме резултатите во проценти и секако ќе ги соопштиме кон крајот на денешното издание на Црвена линија. А верувам дека оваа тема и како ќе го разбуди вашиот интерес. Секако ќе сакаме да слушнеме од вас дали сметате дека пред себе и анкетното прашање дали пушењето во присуство на деца треба да се казнува и можеме ли ние воопшто да станеме бездимно општество, општество во кое што во огромен процент или ако е тоа воопшто возможно целосно ќе се отстрани пушењето како навик, бидејќи според минатата година токму ние како нација бевме рекордери пушачи во однос на статистиките. Па, за да се вклучите во оваа дискусија, верувам ќе имаме и гледачи кои што за прв пат ќе бидете заинтригирани, ќе ми биде драго секако да се вклучите во ова издание на Црвена линија. Доволно е да се заврти нашиот број 02307-005 и секако целосно на 0 да се намали тонот на ТВ приемникот. Ние сме подготвени, верувам подготвени сте вие, па ајде да ве слушнеме. Може би некој од вас и бил некогаш долгогодишен пушач, корисник на тутун, па еве може би сте се одвикнали и еве какво е вашето искуство и кои се вашите одговори на нашите денешни прашања. Добар ден. Добар ден, еве да почнеме. Знаеме дека сте наставник, знаеме дека пишувате музика, но дали сте пушач? Ама и поезија пишувам. И поезија. Дали сте пушач? Јас, како млад, не пушев. И кога бев учител, не пушев. И кога дојде работа после во Борис Хидич, сметководител, дури не поручав, ја не палев цигари. И кога работав во благајник, дури јадев, не пушев. И после кога ќе појдев во благајна, во Струга, тогаш ќе почнев едно цигаре. И цела кутија цигари не пушев. Еве, дали ви се чини дека можеме да станеме како Шведска бездимно општество? Да не се пуши? Треба да се казне. Ево во едни држави слушнав и за бајрето. Ако те види да пушиш, и затвори да гледа.
Пушењето е отров. Не е рак. Според вас, дали Земи да треба да се пиеш нешто. казнуваат пушачите кои што пушат цигари во присуство на деца? Па треба да се казне тие. Во присуство на деца да пушиш, па их отроваш децата. Разбира тие? Ја имам гледани во Струга, кој ќе појдат за жена ми покојна беше од Струга. И излегле овие продавачи надвор и тука пушат. А пушењето е штетно за организмот. Тоа е прав. Така, благодарам многу. Вие сте и првиот со кој што ќе го започнеме ова издание на Црвена линија. Останете како и секогаш со нас и слушнете и останатите гледачи, еве какви одговори ќе дадете. Ви се чини ли дека Македонија може да стане бездимно општество? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Еве да прашаме дали вие никогаш сте биле пушач, дали се уште сте и дали можеме да станеме бездимно општество? Јас никој пат не сум била пушач. Затоа што не се навикнана цигарите за да ги пушам. А Македонија нема никој пат да стане бездимно општество, затоа што кафиците се пуно млади луѓе кои пушат цигаре врз цигаре, едното го изгасе, другото го запале. Продавниците, предпродавниците, продавачките, кафето и цигарето обавезно им се у раката, а пред децата нон-стоп пушат. Значи треба да има закон за казнување за пушачите. Кој сака да си пуше, нека си најде место и време дека треба да пуше. А не да пуше дека што луѓе што не пушат и фактички и они пушат со него заедно. Значи и они се троват со цигарите. Ние нема никој пат Шведска да ја стасаме за тоа што ја немаме културата на луѓето што живеат во Шведска. Тамо има луѓе што се културни, што кои се каже дека не треба да се пуше, не пушат. А тука и да му кажеш дека не треба да пуше, он нон-стоп пуше како за инат. Благодарам многу за одговорите. Сега го продолжете и вие да не следите. Сите останати се разбира, еве ќе ги поканиме и помладите, да речеме, оние кои што секако не следат со внимание, активно учество можете да имате во Црвена линија преку социјалните медиуми, секако на секој оној кој како му е полесно. Ќе ни биде драго да ви имаме секако во живо на 02307-005, но ако ви е полесно или не можете да не добиете, просторот за коментар, поточно одговор на нашите прашања е и на Facebook. Профилот се подразбира Црвена линија, но и профилот на Телма телевизија. За следите ги овие два профила, нашите теми редовно секојдневно ги објавуваме паралелно на двата профила на Facebook, така да пишувате коментари наскоро, токму меѓу вас гледачите кои што ве вклучуваме во живо, ќе ги читаме и споделуваме коментарите и од оние кои што активно ќе одговараат на прашањата токму преку Facebook. Добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам. Па еве во однос на Пушаш преко 50 години, господице. Одлично, па еве кажат одлично за оваа информација, 50 години е навистина половина век. Како се откажат? Сега ги последиците усеќам. Ги оставивте ли цигарите? Остави ги од лекарства. Ако сакаш да преживееш, вика, остави ги морали. Многу проблеми има со дишните патики. Тоа е чудо невидено. Ја еден апел имам да се качат цигарите до 300 динари, али на производителите, оние што се мачат, да се каче 12-13 евра кило тутун. Како Германија, 10-12 евра е цигарето, а 2 кокошки пичени. Сега сакаш цигара да се тровеш или 2 кокошки да јадеш денеска. Значи, ја од моите последици ги ден денеска усекам, не може да дишам 2 пакли кркаше, тие едни емци и Југославија како беа. Значи, апелирам на младите, земи си сокче, земи си сендвиче, не се тровите, не организам, заштетујте. Тоа е зло, како
како овие другирашите што се. Тоа е опасна работа, затоа на кожа ми е било 50, преко 52-3 години. За жал така е, само едино да се покаже 500 динара патла, али храната да биде ефтина. Имате убав работен ден и се најдобро. Благодарам за убавите жилби, секако и за одговорите учеството во Црвена линија и секако ќе подсетам да си останете со нас и да слушнете, бидејќи денеска и навистина Црвена линија ве поканувам сите, дури и оние помлади и повозрасни, споделувајте и искуства во однос на пушењето цигари и зошто еве според вас некако дури и минатата година се најдовме како рекордери меѓу нациите луѓе кои што најмногу пушат цигари. Дали е според вас возможно да станеме едно бездимно општество? Цигарите секако да не се користат и оно што е најважно, еве дали според вас и доволно се почитува законот за забрана за пушење на цигари? Добар ден. Добар ден. Добар ден, Тинка. Баба Роска, добар ден, Црвена Да, линија. добар ден. Добро Бог дал. Добро Бог дал. Па ја многу околу пушачите нема што да зборам, зашто во мојот сој нема пушач. Нити ја, нити маш ми, нити мои две деца, нити мои 3 унука. Завршија факултет и цигара не фатија и кој ќе дојде некој, ја не знам, пеларата кај ме и го водам на чардак да пуши. Не усова. Значи, немам пушачи, не знам што за нив да зборам, ама гледам со една пријателки, дојде до пумпа да диши и почина жена. Затоа цигарите не се препоручливи, ама еве луѓе пушат. Што не знам како да кажам за тоа, оти не сме пушачи. Добре, Па како го сам место на објаснувате? други е уште да зборам, ама Баба Роска, еве дали треба да има строги казни во однос на оние кои што пушат во присуство на деца? Да. Тинче, малку ќе излецам од темата. Тие да се казнат, а малку ќе скочам од темата, денеска ме дризна испод 6 години дете да пие дрога. Таа мајка да се затвори и никад да не излезе од затвор. Како може тој дете од 5 години тој не излегува надвор? Тоа е од мајката дадено дрога. Благодарам, Баба Роска, за одговорите, за учеството. Продолжете да не гледате и ве подсетувам останатите кои што секако сакате да дадете одговор. Ве замолувам, бидете активни на Facebook, социјалниот медиум на кој што Црвена линија има собствен профил, но и профилот на Телма телевизија. Ги објавуваме темите на двата профила, така да можете да бидете активни и там. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме, може ли еве Македонија ви се чини да стане бездимно општество, иако според статистиките еве минатата година, кога веќе зборуваме во пресрет на 31 мај, кој што е светски ден за борба против пушењето, ние сме меѓу останатите рекордери пушачи. Па, ајде да слушнеме еве вашето искуство, дали сметате дека треба да има строги казни, особено за оние кои што пушат во присуство на деца, дали доволно се почитува и спроведува законот против пушење? Добар ден. Ало? Да, добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Не волам. Не слушате ли во Треба да се донесе нов закон Така, добро. за тутунот. Бидејќи јас сум стручнак, имам завршен средна тутунска и земјоделски факултет, група тутун. И цел век работев во тутунот. Тутунот е штетен за човечкиот организам, поготово за нежниот пол. Треба да се донесе закон во школите, наставниците, професорите, учителите никако да пушат во школите и во школските дворови за време на паузата. Децата гледат, ја гледам децата во 5-то, 6-то, 7-то деление пушат. Затоа што нивните наставници пушат од дворот и ги гледат.
тутунот е штетен, бидејќи овој тутун што се продава по пазарите, црни тутуни се, штетни тутуни се прават со посебни машинки. Тоа треба инспекцијата да го спречи, меѓутоа нема ни инспекција, нема ништо. Јас мислам дека закон да треба да биде по-грозен, казните да бидат по-големи. Големо благодарам пред се што споделивте еве низ ваша призма, односно низ основа на вашето искуство, бидејќи сте биле во тутунската индустрија. Како што слушнавте еве и од гледачот, тутунот е изричито штетен, особено нагласи кон понежниот пол, но тутунот е штетен за секој оној кој што го конзумира. Штетен и за оној кој што пасивно го конзумира, доколку се наоѓа во просторија каде што навистина е пушница, слободно ќе кажам, така да еве ви се чинили дека правилно се поставува, дали законите и понатаму се спроведуваат, односно се почитува забраната за пушење цигари на јавни места и особено дали сметате дека треба да бидат високи казните во однос на пушачите кои што пушат цигари во присуство на деца. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, во црвена линија сте. Игор, добар ден, Игор. Поздрав. Благодарам, поздрав и до вас. Јас мислам оти со таа работа се борам. Се борам оти во 8 оделение пропушив и јас не пушаш. Но многу деца велеа пуши, Игор пуши, многу луѓе ме тераа. И така ќе ги откажам, планирам да ги откажам, 54 години имам. Ја пуштив струјата, ја пуштив струјата, нема струја, ја пуштив струјата. Денес добив пензија, фала поздрав од пензионерите сите до Битола и Македонија. И за пушењето ќе ги откажам, нема да пушам повеќе, ама голема војна е таа за пушење и да ги откажеш. Така голема е зависноста. Ви се чинили дека може би треба да има поригорозни казни? Сите пушат, сите... Дали сметате дека треба да има поригорозни казни, особено ако се пуши во присуство на деца? Па треба да има. Не чини децата, не чини да знаат, не треба да знаат пушачи, оти се деца чисти души. Ама ние возрастните, ето јас, ќелам, ќе ме прихвати негде на Корзо. Благодарам за вклучувањето. Поздрав до битолчаните преку гледачот кој што се вклучи, кој што не следат во моментот. И како што самиот напомена, ја стекнал таа навика уште во најраната младост и процесот на одвикување е навистина тежок и долг. Секако ќе ве подсетам што поскоро да кликнете и на telma.com.mk. Пред се ќе бидете целосно, квалитетно, брзо информирани, но и да го задржите вниманието на последниот наслов кој што е врзан токму со гостувањето на доктор Митов во рамките на утринска на Телма. Тоа е денес во пресред се разбира на утрешниот ден, 31 мај, кој што е прогласен за светски ден за борба против пушењето. Еве што вели доктор Митов во утринската на Телма. Секој пушач треба да свати дека откажувањето е процес. Односно, истакнува дека се уште не се доволно истражени последиците од пушењето на електронските цигари, за кои што секако во последно време има сведочења кои што и како можат и електронските цигари да имаат опасни и животозагрозувачки реперкусии врз здравјето на корисниците, бидејќи има во медицината на ненадејно откажување на белите дробове, кога станува збор и за електронските цигари. Како и да е, целото негово гостување, секако можете да го проследите во рамки на утринска на Телма, доколку кликнете на telma.com.mk. Воедно во продолжение ве подсетувам, наскоро ќе почнеме и со читање на коментари. Пишувајте, давајте одговори, бидејќи ќе подсетиме минатата година Македонија беше
прогласена за рекордер по бројот на пушачи на цигари. Добар ден. Добар ден. Убав ден. Водителката и до Телма телевизија. Благодарам многу. Вака сега сине, ја така имам искуство, машала, многу уште памтам како 66-та година, како чирак работев и мислам си пушев, си запушев цигари, без да затворам цели. И за вечер ќе легнеме, до брат ми ќе палиме цигара, ама мајка ми ќе не осети и ќе не фати. Мириса кој има осетни. И така не можеш да ги откажеш. Кој научил, ќе пуши. И види, што е важно, цигарата е многу важна да ја уживаш, да не си зависен толку да не се тресеш за цигара. Значи, после јадење 2-3 цигари да испушиш или со кафе за мерак. Тоа е меракот. Ја имам прилика тогаш што ти кажувам како чирак. Стар човек 100 годишен пушеше качак и тоа од онај љутиот, викам чиче ништо не ти. Не бе, уште поздрав. Значи, кому му смета одма да го ја остави цигари. Хоќе видиш. Дали треба да има да се почитуваат бидејќи има закони и да бидат поригорозни казните за оние кои што пушат на јавни места? Не може се знае цигаре да го уживаш треба. Да не си толку зависен, така? Дали треба да бидат, се извинувам, а дали треба да има строги казни за оние кои што пушат во присуство на деца? Да, за тоа мора да се пазиме. Верувајте им, тоа е, значи, не смееш да бидеш многу, мислам, зависен од цигарето. Ќе се трнеш, ќе си уживаш, ќе си запалиш од децата башка. Тоа е многу, мислам, поучно како... Благодарам за учеството. Подсетувам 90 секунди се предвидени за едно јавување. Она што следува е секако ќе погледнеме една анкета и ќе ве подсетам секако и разговорот со доктор Митов и она што ќе го погледнете сега. Не заборавајте, секогаш може да ви биде достапно доколку кликате на telma.com.mk. Во продолжение да ги слушнеме и граѓаните кои што, верувам, и така имаат одговор во рамки на оваа анкета за тоа какви закони треба да се спроведат дополнително и дали се почитуваат кога станува збор за пушењето. Дали сме земја на пушачи и дали сметате дека треба да има построги закони? Не сум пушец, така да... Ама и по рестораните, кафаните не би требало да си доаѓат и со детиња мали, така да стварно е штетно тоа, па се зависи до законот. Па да се врати и стариот закон. Да се врати, значи, во јавни простори каде што се движиме сите, каде простојуваме, значи не може да се пуши. Да се пуши надвор. Или да има специјални простори таму за пушачите. Во МВР, кога натре во канцеларија се дозволува да пуши, значи имам пријателка што таму работи и што болува од астма и не може никој ништо да ја каже. Кога надлежните таму пушат, кога од таму се смрди, се знае каква ни е државата воопшто. На пушачи, точно, и моите деца сите пушат и мислам треба да има закони. Па построги. Да не се пуши на улица иде и мислам некултурно. Па сигурно треба. Јас не сум пушач, меѓутоа се претерува со цигарите. Така да... Ама имаше закон, па не се практикува воопшто. Така да... Кој како мисли така, ама не е убаво да се пуши. Сме земја на пушачи, најефтини се цигарите во регионот кај нас. Секој се одлучува за своето здравје. Али да ви кажам нешто, па Македонија историски се хранеше од тутунот, од Прилепскиот, од Полок. Така да подобро децата нека пушат него да уживаат во наркотици. А ние сме земја на наркотици овде. Ги слушавме граѓаните, оваа анкета беше во рамки на денешната утринска на Телма. Не заборавајте, секогаш кликајте на telma.com.mk и секако изгледајте гостувањето на доктор Митов. Сега ќе ве префрлам повторно на социјалните медиуми, онаму на Facebook, каде што пристигаат коментари. Драго ни е за тој. Ќе продолжиме со одговорот на Благоја Петровски, што напиша на прашањето на Црвена линија зошто кај нас
Не се почитува законот за пушење. Благоја напиша: Светската здравствена организација вели дека постојат 3 вида дроги: кафе, алкохол и цигари. Инаку, обично луѓето за дрога велат дека е марихуана, кокаин и другите такви и слични. Меѓутоа, тие се наркотички дроги и се разликуваат од овие 3. Кафето и алкохолот, според мислењето на лекарите, имаат и здравствени придобивки, нормално ако се конзумираат во разумни количини. Што би рекол таткото на токсикологијата Парацелзиус, се е отров ако се претера. Што се однесува до тутунот, односно цигарите, досега немам слушнато од никого дека има здравствени придобивки како кафето и алкохолот. Цигарите се штетни не само за тој што пуши, туку и за тој што не пуши ако е близу до него. Второ, проблемот со цигарите е што тие кои се продаваат во продавниците содржат се друго, па дури и шеќер ставаат во нив да им бидат посочни на пушачите, а најмалку тутун, така што барем човек да знае дека пуши тутун. И трето, јас ги разбирам до некаде тие што пушат дека цигарата на некој начин ги смирува, ако се нервозни и им дава некое смирување. Црвена линија денес прашува, благодарам секако на Благоја за учеството, коментарот, пишувајте на Facebook, а ние денес прашуваме возможно ли е нашето општество да стане бездимно општество, односно од она што минатата година според статистиките сме рекордери пушачи во регионот, дали е возможно да станеме општество каде што ќе се остранат овие навики, особено пушењето цигари. Добар ден. Добар ден. Во продолжение, секако ќе ве потсетам, не заборавајте, 90 секунди се предвидени за едно јавување. Сите вие кои што и се вклучивте во денешното издание на Црвена линија, се додека траеме, денеска и ќе траеме, имате можност и повторно да се јавите за нови 90 секунди, секако да се доискажете. Ајде да слушнеме какви се вашите искуства, дали можеби некој од вас и бил долгогодишен пушач, успел да ја победи оваа лоша навика и дали сметате дека конечно треба да има поригорозни закони во однос на користењето, односно пушењето цигари, кој што најчесто сме сведоци се пушат на секаде. Колку се почитува според вас законот? Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Ви посакувам убав ден и на пушачите и на непушачите. Еве зошто. Значи, убаво рече последната господја од анкетата, Македонија некогаш се хранеше од тутунот. Меѓутоа, јас ќе кажам вака, кој сака да пуши, нека пуши. Кој сака да пие, нека пие. Меѓутоа, се да биде тоа во некоја нормала, нели? Ова со децава, тоа не ми се допаѓа. Најтрагично ми е мене, лично, кога ќе видам дека некоја жена на улица запалила цигари како пампур некој, нели, како беше она порано маличира. Трчање до автобус, па ќе ја фрли по ова цигара на улица. Сега, јас прашувам, значи го прашувам министерот за земјоделие, зошто толку се дава во производство на тутун, нели? Тутунарите 500 денари му направи кило тутун. Зошто се дава? Ако не треба да се пуши, значи нема ни да го произведуваме тутунот. Ајде да си произведуваме пипер патличот. Сега, вамо произведуваме и се дават големи пари, вамо да се забрани. Кој сака да пуши, ќе пуши. Еве што е полошо од сето тоа. Полошо е тоа што, например, почнува да го купуваат онај невреден тутун што се продава по пазарите, кој знае како се прави, што се прави, така натаму. Значи, сепак треба да се размисли од многу страни, не само ајде да се удели некој што пуши и ајде да го казнуваме и казнувај го, а децава што се дрогираат, тоа е плюс, а не е битно, нели? И посакувам убаво попладне. Благодарам. И ние ви посакуваме убаво попладне, но во моментот секако топло препорачуваме и понатаму да останете и да ја доследите Црвена линија до крај. Продолжуваме со вас да видиме дали според сите вас кои што не следите на Црвена линија воопшто постои можност да станеме бездимно општество, онакво какво што се повеќе станува Шведска и успева во тоа. Добар ден. Добар ден, ако сум ја на линија. Да, на Црвена линија сте, повелете. Вака, прво, после дрогата тутунот е втор убиец на човештвото. Значи, некојаш пушев, со тешки маки се откажав, значи, и неќу ли да слушнам поќе за циган.
Второ, значи, треба цигарите да имаат 10 пати поголема цена од денешнава на кутија, на една кутија. Второ, значи да се пуши исклучиво во одредени простори каде што ќе бидат наменети за пушење. Да не се пуши ни дома меѓу децата, на тераса, на работни простори, да апсолутно да се исклучи користењето на тутун, кој сака да пуши одредена просторија, таму нека се труе, очи нека вади, што сака нека прави. Значи, трето, четврто кое ќе биде поред. Да речеме во една Австралија, една кутија цигари кошта не околу $30 австралиски. Ако сакаш да пушиш, дај $30 за кутија, едно пакло мислам, па пуши што сакаш, прави, очи вади. Ако се имам мој роднини фамилија, што да вика, овде кога ќе дојме, вика, ќе се изнапушиме. Джабе, вика, не е ни $1, вика, една кутија цигари, вика. Така да, сакам да речам дека мора да се воведе ред. Дали ќе пушиме или нема да пушиме, дали ќе го зачуваме здравието или не. Значи, на овој начин, како што ние одиме, никогаш нема да се откажеме, никогаш нема да ги стигнеме нордиските земји да видиме слични со нив. Благодарам, поздрав. Благодарам многу. Еве и една вест која што еве во пресрет на утрешниот ден, 31 мај, подсетуваме, тоа е светскиот ден за борба против пушењето. Од 1 јули Франција ќе забрани пушење цигари на сите јавни места. Француската министерка за здравство и семејство Катрин Вотрен најави дека од 1 јули сите јавни места на отворено во Франција, како што се плажи, паркови, реони околу училиштата, потоа станици и постојки на јавниот превоз и спортски стадиони ќе бидат зони без тутун, во кои ќе биде забрането пушење цигари. Велат, каде што има деца, тутунот мора да исчезне. Слободата на пушење завршува таму каде што почнува правото на децата да дишат чист воздух. Дали треба да има ригорозни казни кај нас пред се за непочитување на законот за пушење, односно дали сметате дека треба да биде и по не само по-ригорозен, туку и по-застапен со оглед на тоа што сме сведоци дека многу и не се почитува, и дали треба да бидат особено ригорозни казните за пушачите кои што пушат цигари во присуство на деца. Добар ден. Добар ден, Македонијо. Господине Тале, да ве слушнеме. Прилеп е град на тутунот. Јас сум голем антипушач. За мене пушењето е доста глупа работа да се голта чат. Што е то цивилизирано, човечко нешто да голташ чат? Ене да речеме колите испуштаат чат. Некој да застане да вдишува од тој чат, од колите. И тој е чат, така, дим, како да речем. Значи, тотално глупост е. Да речеме, порано памтам како тинејџер, кога одевме во диско. Влегуваш таму од дома, исуширан, чисти алишта, се. Дома сидиш, а бе смрдат корна, алишта, снага, се смрди корни. Значи, тотална глупост е, тотална глупост да даваш толку пари за цигари пушење. Еден мој братучет ми кажа дека кога бил војска, немал пари да си купи цигари и собирал пикавци фрлени на улица, таа своја страст да ја задоволи за пушење на цигари. Која мизерија замисли, еј. И сега, некој да речеме колку години цел живот би дал пари за цигари, а да речеме тие пари да ги дај, да речеме во црква за своје здравје и спасение. Нема да му пречат пари дадени во коцкарница, во кладилница за цигари, ама пари дадени за молитва, за водокрштевање, за венчание, за крштение, тие пари му се... Тоа му е најнемило, че го плука, че го бреца. И така да кажам дека мразам исто многу тетовирање. Гледам сега некои сноби. Благодарам за одговорите, благодарам за учеството, продолжете да не гледате. Инаку овие забрани што пред малку зборувавме за нив, за кои што Франција ќе воведе забрана за пушење на сите јавни места, се во рамки на мерките на француската национална програма за контрола на тутунот за период од 2023 до 2027 година, со кој Франција се усогласува со планот
планот на Европската комисија за борба против ракот, кој има за цел создавање генерација без тутун до 2040 година. Ви се чини ли дека еве како земја можеме да успееме во тоа и да станеме бездимно општество? Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас, повелете. Поздрав и до вас и до емисијата и до сите гледачи и слушатели на Телма телевизија. Благодарам. Ние често знаеме да се мериме со Европа, со Франција, со Скандинавија. Тоа ни е катастрофална грешка. Имаме ние кај нас училишта, градинки, кај што тече вода, а ние се мериме со Скандинавија. Тоа не доаѓа ни во предвид да се споредуваме. Исто и за со Франција. Тоа испаѓа исто како на народната. Видела жабата кај што го подколуваат конјот и таа е кренала ногата да ја стават подковица. Кај нас овде се кради све живо и диво, се носат некои закони глупости по собранието, таму тие 90% се доктори, мислам доктори, лекари, и сите градоначалници се лекари, кои стоматолози, кои ветеринари, и тие носат некои закони, што повеќе на македонскиот народ му се забранува. Тоа има поголема контраефект. Тој што сака да пуши цигари, ќе пуши цигари. Тој што сака да пие алкохол, ќе пие алкохол. Знаете, порано имаше лиценци да не се продава алкохол. Па се крие, луѓе купува, по ноќните часови беше забрането. Значи, катастрофални закони се носат кај нас. Ние мислиме, нашиот народ не е како французин или како швеѓанец. Со оглед на времето, поздрав и пријатно. Благодарам за тоа што еве 90 секунди предвидени за црвена линија ги искористивте и споделивте со гледачите какви одговори имате во однос на темата. Ве префрлам повторно на Facebook. На самиот почеток, пред да преминеме на коментарот на Атиче Малик, ќе го прочитаме и коментарот на господинот Лазар Младенов, дали може да покажеме, напишал: село гори, баба се чешла. Прво го цениме тоа што еве сте активни и што го цениме вашето мислење, бидејќи сметате дека црвена линија треба да третира можеби некоја според вас поактуелна тема, но она што е актуелно во моментот, секако темата се врзува и за колективното здравје и лошите навики за кои што сме и рекордери кога станува збор за пушењето во регионот. Утре е светскиот ден на борба против пушењето. А ние, барем минатата година, а не верувам дека нешто многу е сменето и оваа година, сме рекордери во однос на пушењето цигари. Така да, веднаш ќе ве пренесам и на коментарот на господја Атича Малик. Вели, јас мислам дека пушењето покрај деца е многу погрешно. Детето е мало, не знае да се заштити, а чадот оди право во неговите бели дробови. Тоа не е само навика, тоа е штета што остава последици за цел живот. Многу деца добиваат астма, кашлаат, имаат проблеми со дишење, а ние возрастните сме тие што треба да ги чуваме. Законот за пушење постои, ама многу малку се почитува. Кај нас се уште има менталитет дека една цигара не е ништо. Ама вистината е дека децата ја дишат секоја цигара и уште полошо не можат да избегаат од чадот. Јас сум за тоа пушењето покрај деца да се казнува. Здравјето им е поважно од се. А и ние треба да бидеме пример. Ако сакаме поздраво општество, да почнеме од домот. Благодарам и на господинот Лазар и на господја Атича за активното учество во црвена линија. Со коментари пишувате и понатаму. Добар ден. Добар ден, Тина. Поздрав до вас. Благодарам. Па предходниот гледач убаво кажа. Сега, не можеме ние со Франција, например, да се споредиме. Франција е богата држава и јак стандард имаат. А ние сме сега сиромашна држава, каде што политичарите не нервираат, не крадат, и тоа секоја партија која ќе дојде на власт не краде, и ние како граѓани од нервози и пушиме и пиеме. И мислам по некоја статистика пушењето е во Европа најзастапено кај нас. Не знам на кое место бев, нема на доста на високо место бев за пушење на граѓаните. И сега, например, на Франција и одговара да не пушат граѓаните, здрави да бидат.
На нас, например, како државата има огромен профит од пушење. И овакво, и одговара па да пушат граѓаните. Ме разбирате? Тина, ме разбирате? Ма ве слушаме и ве разбираме. А еве, дали мислите дека ако имаме подобар стандард, помалку ќе бидеме рекордери во пушење на цигари? Да, сигурно, Тина. Помалку ќе се нервираме, овакво, и мислам дека многу помалку ќе има пушачи. Се си прави нервоза. Така. Благодарам многу за одговорите. Секако и дека ве разбираме и ве слушаме и тоа внимателно. Продолжуваме со вас. Добар ден. Ало? Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. За пушењето не сакам многу да зборувам, пошто сум непушач. Уште подобро, еве, можеме ли да станеме општество кое што нема да има пушачи? Може да се стане општество само со високи цени на цигарите. Мола? Дали ви е намален тонот на телевизорот, бидејќи Да. Ве слушаме, продолжете си слободно. Само со високи цени на цигарите може да се дојде до некаков резултат. Друго, јас би те замолил, ако може, направете една емисија за колку администрација имаме, колку работници имаме и како може ова стопанство да обстане. Само тоа ме интересира. За пушење и за пиене не ме интересира. Ме слушате? Ма ве слушаме, продолжете, имате уште, може би сакате да се доискажете, не ви упаѓа. Не, само тоа сакам и да знам кој ден ќе биде, да видам како ќе реагира народо и зошто имаме ние 120 пратеници, а на 90%, да не кажам, ајде, нека е 50% младината ни бега, а ние имаме само пратеници, администрација, знаменоносци, да не набројувам од која партија. Само тоа ме интересира, да го испитаме пулсот на народот, дали треба. Благодарам многу за одговорите и секако ќе земеме во предвид. Црвена линија постојано има секојдневно различни теми. Ајде да продолжиме да се држиме до темата која што денес ја обработуваме, и тоа подсетувам, денеска е 30 мај и не случајно ја поставивме темата во однос на пушењето, какви сме како општество, дали постои воопшто можност, се разбира, да налекуваме на оние општества како Шведска, каде што буквално ќе исчезне постоењето на пушачи. Светски ден за борба против пушењето, тоа е утрешниот ден, а факт е дека ние сме рекордери во регионот во однос на тоа. Па ајде да слушнеме од вас, еве можеби сте биле и долгогодишни пушачи, дали сте успееле да победите таа навика и така натаму, и дали треба да се почитува уште поригорозно законот и да се спроведуваат уште поригорозно казни. Добар ден. Добар ден и убав ден, ако сум јас. Да, ве слушаме. Па никој пат не може да биде бездимно општество да бидеме. Бидејќи не се само цигарите, имаме многу загадувачи, имаме дизел, возила. Јас прво би забранила колите да работат во место повеќе од 5 минути. Значи, јас овдека сум во индивидуална куќа и еве ги овдека преко ќе заснат, дизелите ќе си ги пуштат, они си прават муабет, не ги интересира, едноставно не да те гушат бетер од цигарите. Значи, дизелот е катастрофа. Така да ние, зашто да кажеме, све и се што се гори по фабриките, гледајте, еве да престанат, еве ова све да престанат да пушат надвор и све, пак ние не можеме да имаме бездимно. Имате, еве, пак ќе кажам, издувни гасови, имате каде се и се што се гори по фабриките, и ние, кажете ми, прво требаме од таму да почнеме од глобалното, па после да дојдеме до. Меѓутоа, мислам дека никој пат нема да може, затоа што ние најмногу субвенции даваат на тутунот. Како сакате да престанат да пушат, кога најмногу гледате ги земјоделци, да ги слушам, уште повеќе хектари ќе садат тутун затоа што е добра откупната цена. Сега тука имате контрадикторност. А ова да се случи прво и друго, тоа е дискриминација. Вие не можете да му го земете правото на некој да не пуши, сега каде што и како треба ќе му дадете, меѓутоа не може да се направи дискриминација.
Секој си има потреба од нешто. Благодарам многу за вклучувањето. Подсетувам само внимавајте на тајмерот. Ајде и на Facebook ми е драго, има многу се разбира коментари, активни сте. Ке продолжиме со коментарот на господинот Златко Теодосиевски, кој што пише: објавете кој ги врати цигарите во јавниот простор, а тоа се кафулиња, кафеани и ресторани. На прашањето зошто кај нас не се почитува законот за пушење, Нада Крстева напиша да треба да се казнува. И ќе продолжиме и со уште еден коментар. Јелица Стојановска Накова напиша: јас сум најголемиот противник на пушењето. Од мое искуство животно ми умреа неколку члена од фамилијата од рак на грло, на плуќа. Македонија има околу 600.000 пушачи, тоа се огромни пари и милиони пикавци. А за децата и бебињата во Канада им ги одзема социјалното, децата не смеа да бидат во близина на пушачите. Баби, дедовци, мајка и татко. Баш денес видов видео како се добива рак од недостаток на кислород. Клетките се разболуваат и организмот се разболува. Тешко се живее без кислород, а цигарите ни го зимаат. Да ве слушаме понатаму, се уште трае црвена линија. Дали постои можност да станеме конечно општество без чат, без пушачи или пак од рекордери минатата година општество со најголем број пушачи, да станеме општество во кое што навистина на минимум, на некој ситен процент ќе имаме популација која пуши цигари. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Како бе Тина, во влада кога Али Ахмети со својата тајфа уживаше во пушење на цигари, како да не пушиме ние обичните граѓани? Ве слушаме, продолжете. Како можам ја да не пушам, кога они толку уживаат со зурли, со тапани во влада, ја да не пушам цигара? Па од самото гледање ќе добијам желба да запалам цигара. Според вас, зошто не се почитува кај на законот нели за пушење на јавни места, кој што го имаме, а сме сведоци на спротивно? Што немаме закон и што немаме правосудство и што немаме судство, ништо. Според вас, на што се должи тоа ве што минатата година, верувам и ова, сме рекордери во однос на тоа колку има пушачи? Народот е све повеќе нервозен и губи нерви од функционерите кои што не водат во државата. Добро, дали според вас треба да има ригорозни казни, особено кога се пуши во присуство на деца? Прво да почне рибата смрти од главата. Тоа е се? Да. Големо благодарам и за одговорите и секако за она што го споделивте со гледачите на Црвена линија. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Добар ден. Убав ден, во Црвена линија сте, повелете. Да. Ами кој ќе го запреме пушењето, бе, човече? Пушат луѓето, пошто тука, еве во Македонија, јас живеам во Австралија многу години, преку 50 години. Цигарите таму на времето кога отидов јас беа ефтини. Сега една цигара во Австралија кошта 80 денари, мислам во долари кој ќе претвориш, една цигара кошта 80 денари, а тука за 80 денари купуваш пакета цигари. И луѓето пушат. Тоа е најопасната дрога која што има на секој чекор и не може да забрана дали дете од 10 години или 15 години ќе купи цигари. Влезе во трафика, таму даваат цигари без разлика дали имаш 18 години или немаш. Пушат. Само едино што културата и навиката е тоа што јас кога одев на семинари со мојата работа, ако имаше 200 луѓе, ќе излезевме на кафе на тераса сега, после семинарот, ако имаше 200 луѓе, само 20 пушат цигари, а другите 188 луѓе не пушеа, 198 луѓе не пушеа. А тука е обратното. Значи, влегувам во канцеларија, ќе го гледам пише не пушење, а го гледам пуше. Бе, зошто му кам пушиш? Ајде, ти можеш надвор да излезеш, вика да запариш, што да правам, да излегувам надвор.
Не може да се запре пушењето. Џабе што си правиме муабет. Му штети на здравите на сите. Така, големо благодарам еве што ни споделивте со оглед на тоа што долги години понашто слушнав, работите и живеете во Австралија, а таму ите како се ригорозни законите, особено за пушење цигари на јавни места. Добар ден. Добар ден, Тина. Повелете, ве слушаме. Ја професионално ви кажувам, браво. Јас не сум пушач, 81 година човек, ама професионално работел со луѓе рак на плуќа. Кој ќе погледаш рентгенската слика и кој ќе погледаш пациентот, хирургот што работи тие оперативни работи, малигни работи, и со какви лажици вадат од плуќата катран, тоа треба да се пропатиш. За кога гледаш тоа, тебе не ти пекнува цигарата да палиш. Гледате, да ви кажам нешто. Цигарите са никотинот е смрт за човекот. И затоа што јас не пушам, не пијам, не взимам наркотики, а сам работел со тие работи. Ова е најголема штетна работа со пушењето. Јас бегам од луѓе што се пушачи. Живеам во стан кој не смрди, а лиште не смрдат. Јас сам бегал од колегата кој го намерисам со цигари. Знаете што е проблем? Луѓето малку се прават важни, па младите деца се прават важни кој ќе возраст, кој ќе дојде пуберт. Благодарам за одговорите. За останатите само внимавајте, тајмерот е 90 секунди. Еве и коментари од Абдула Зекири. Прашува зошто се продаваат, се мисли на цигари, кога се штетни, не смеат да го забранат продажбата. Добро, значи треба да ја забранат, вајда според Абдула продажбата. Благодарам. Оливер има едноставен одговор. Талевски напишал не, а Бети Китановска напишала пушам, сакам да пушам и трошам своји пари. Продолжуваме со вас. Дали еве можеме или воопшто возможно е од рекордери пушачи да станеме општество каде што еве како во Австралија што слушнавме, во Шведска драстично ќе се намали бројот на граѓани кои што пушаат цигари или ќе станеме општество без чат, најдобро така да кажем. Добар ден. Добар ден. Подсетуваме дека еве и Франција, французите секако важат за страствени пушачи, тоа се нации или по нации, има нации кои што нели имаат големи бројки на застапеност на граѓани кои што пушат цигари, но и таму од 1 јули ќе се воведат ригорозни закони, односно ќе се спроведуваат така што ќе биде изричито строго да се пушат цигари на јавни површини. Дури се спомнуваат и паркови, и станици, и плажи, и во институции. Ајде да видиме еве што ќе кажете во однос на тоа и вие, можеби голем дел од вас секако сте имале можност да регистрирате како не се почитува законот за против пушење, особено на места каде што, бидејќи законот си постои, особено на места каде што треба да важи, а не важи. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Добро, во меѓувреме додека чекаме нели ново вклучување на 023070005, јас уште еднаш ќе се обидам. Добар ден. Добар ден. Убав ден, во црвена линија сте. Благодарам. Нема да должам многу. Ве молам 90 минути должат, 90 секунди должат. Вака, значи не кратко ќе коментирам само. Ворете околу цигарите, ворете да се укажува на штетните последици за личното здравје и на здравјето на околината, а со тоа и на трошоците што се прават нели за лекување на оболените од
штетите кои што ги предизвикува пушењето. Но, споредуваме Австралија со Македонија. Па добро, кога споредуваме, дали некако да направиме некоја аналогија и како воздух они покрај цигарите пушат. Ние, например, во зима се угушуваме од загаден воздух. Што ми значи мене тоа дали ќе биде од цигарите или ќе биде дома што ми е катадневно, што ми влегува воздух од надвор. Мислам дека свеста треба да ни е во секој случај на многу повисоко ниво кога е во прашање здравјето. Така, благодарам многу за јавувањето. Останете со нас. Ќе ве префрлам повторно на tilma.com.mk. Доволно е на пребарување да го напишете клучниот збор пушење се разбира или пушење цигари и секако веќе ве навратам негде наслов од минатата година, бидејќи ќе потсетиме и секоја година на 31 мај, а денес е ден во пресрет на тој датум, се одбележува светскиот ден за борба против пушењето. Од минатата година, верувам, ништо не е изменето во однос на штетноста која што има цигарите врз здравјето на човекот. Насловот вели: речиси половина популацијата во Македонија пуши цигари, докторите бараат поригорозен закон за заштита од пушењето. Всушност, докторите од клиниката за пулмонологија и членови на Македонското респираторно здружение апелираат за поригорозен закон за заштита од пушење. Според најновата статистика, 45% од популацијата во Македонија пуши цигари. А ние на самиот почеток, кога кажавме, особено минатата година, нашата земја, односно нашите граѓани, се истакнаа во регионот како лидери во однос на пушењето цигари. Законот за забрана на пушење цигари на јавни места секако постои. Зошто не се почитува и постои ли воопшто шанса и надеж да станеме општество без чад? Добар ден. Добар ден. Убав ден. Ве слушаме. Ама, слушајте, се извинувам што јас поново од Австралија се јавувам. Се извинувам, директно од Австралија не се јавувате? Не, тука се јавувам, само фала Богу. Добро. Нешто не ви кажав нешто. Сега законот во Австралија, да ви кажам дека е дома ако човек пуши, мислам дома пушат, детето има право да ги пријави и има казни за тоа. Значи, дома не смеш да пушиш ако вашето дете не ви дозволува. Друга работа што е, статистика, ако проверите дека Западот, почнувајќи од Америка, Австралија и Западот, не пушат. Источниот дел на оваа земјина топка, сите, Турција, Грција, ние тука, 99% луѓето пушат, од жени, мажи, сите, бре, и тоа не можеш, не знам, некоја традиција и тоа го прават. Значи, тоа е културата на луѓето и здравјето, луѓето не го ценат, не знаат тоа. Не знам дали има едукација доволно да му каже дека здравјето не само ствара рак на плуќата, него на 16 различни болести на човекот нанесува штета. Ама тоа не се зборува за тоа и никој не зборува. Јас зборував, ќе ми измени времето, зборував еднаш со лекар, го гледав, кардиолог со цигарите и прстите жолтени. Абе, господине Мукам, зошто вие пушите? Ај, ние сме глупи, неписмени, вие сте лекар, знаете. А останало од студентските денови. Абе, тоа не е, тоа е нешто чудо. Благодарам за повторното вклучување. Секако верувам периодов или можеби во моментот живеете во земјата, се вративте дома, што се вели. Благодарам за повторното јавување и секако за ете што се вклучивте и на некој начин ни споделивте како се спроведуваат законите против пушење на јавни места, а еве и од она што можевме да слушнеме од вас, особено во Австралија, не само што е ригорозно, туку и самите деца можат, еве, интересно ги приемат родителите доколку се разбира во домашни услови, во нивниот дом, пушат цигари. Добар ден. Добар ден, Раде Василев од Кавадарц. Поздрав до Кавадарчани преку вас. Вака сега. Јас сум можеби еден од најголемите антипушачи, голем противник и борец против пушењето. Не само јас, него кога бевме во заедница, бевме четворица браќа, мајка ме, татко ми,
Никој не пушише сега. Кога сме возрастни нашите деца, ниту еден. И се антипуши големи поборници против пушењето. Не е тоа што се занимававме со спорт, ја знам и многу спортисти што пушат, него онака пушењето не го сака. Сега слушнав една госпоđа рече, па си пушам со моје пари, јас си давам пари. Таа нека си пуши, нека се труи, не против ништо, али нека не ме труи мене. Оти порано како помладе во дискотеката, кога ќе отидеме и кога ќе се вратиме дома, а лиштата што се ги носеле таа вече труја. Па не сакам јас, како ќе ги ставам гардероберот со другите алишта кога тие трујат на цигари. Потоа порано едно време дури се пушише и по свадбите, сега е забрането и тоа е еден голем плюс на сите локали што забрања да не се пуши во свадбите. Костимосани, убави фустани жените, девојките, и сега некој да му ги загадува со цигари. Па костимот не може да го перите секој ден. И не се пери, што се вика, едноставно мора на хемиско чистење и такви работи се носи. За здравјето и за не зборувам, не сум медицинско лице, не бев спортист и тренер, сам многу добро значи кој што пуши како е и кој што не пуши како е. Сега е жално тоа што работам во Скопје во поголема компанија, што гледам скоро 90% вработените пушат. Благодарам за вашето јавување и секако за она што го споделивте со гледачите на Црвена линија. Ние сега ќе продолжиме со резултатите од анкетата. Следете не на Инстаграм, не заборавајте профилот е Црвена линија, од понеделник нова анкета. А на ова прашање за денес, дали пушењето во присуство на деца треба да се казнува, со да одговорија 82%, со не 18%. Одиме со реклами и повторно се гледаме во студиото. Почитувани, благодарам и за ова издание на Црвена линија. Јас верувам и се надевам дека во годините кои што следат ќе станеме општество без чад, со многу помалку пушачи од оние рекордирани минатата година. Кога сме кај оно што следи, секако тука се Нина Тикати, конечно да си ги чујам и видам комшиите. Па здраво, Тина! Здраво! Па како е? Како се живее? Што има? Што има? Еве, се трудиме да бидеме општество без цигари. Како? Како е? Ете, тоа е одговорот. Општество без цигари. Пушачите не им се слуша, да. Не слушам. Така е. Како да, имате одлични гости, морам да излезам за да ве гледам. Ајде, Фала ти, убав викенд.